Само еден подпис на судија за извршување санкција од кривичниот суд Скопје го дели поранешниот директор на УБК Сашо Мјалков од почеток на издржување на казна затвор, откако тој и обвинителството за гонење организиран криминал вчера се спогодија да одлежи 3 години затвор за случајот Империја, во која беше осомничен за злосторничко здружување и противправно стекнување и прикривање имот. Освен ова на Мјалков ќе му бидат запленети пари и лично негов имот вредни безмалку 5,5 милиони евра. Со ова тој призна дека е виновен, дека заедно со уште 12 други осомничени преку фирми основани во Македонија, но и офшор компании во странство, незаконски се богател, а стекнатите приходи не ги пријавувал во антикорупцијската комисија, иако за цело време додека траела истрагата за овој случај, Мјалков беше директор на УБК. Покрај изречената казна, со спогодбата му се конфискува имот во вредност од 5.476.653 евра, што ги надминува приходите што обвинетиот СМ законски ги остварил и за кои дал лажни или непотполни податоци. Иако тоа не е се што поседува, сепак од обвинителството велат дека нема да може да го заплена целиот имот на Мјалков, така нему му останува уделот што го има во хотелот Мериот во вредност од 3,5 милиони евра, акции во земјоделскиот комбинат Пелагонија вредни повеќе од 700.000 евра, 250.000 евра акции во градежната фирма Бетон Штип, а ќе ја задржи семената куќа на Водно вредна скоро 1 милион евра, но затоа е долга листата на имоти и хартии од вредност кои ќе бидат запленети од други луѓе на чие име биле за пишувани апартмани, дуќани, гаражи, парцели, градежно земјиште, акции во фирми во Скопје, Охрид и Гевгелија, вредни 30 милиони евра. Ке му бидат одземени апартмани, деловни и помошни простори и гаражи во Скопје и неизградено земјиште и шума на Водно, вредни скоро 7 милиони евра. Ке биде одземено и земјиште на планината Кожу во вредност од околу 15.000 евра. Во Охрид пак ке му бидат земени земјиште, станови, помошни простори и гаражи вредни 360.000 евра. Мјалков ке остани без парите на фирма Тексико во Стопанска банка, Битола и Комерцијална банка, како и земјиште во Гевгелија, сето тоа во вредност од 4,5 милиони евра. Освен Мјалков, вчера за истиот случај се спогоди поранешниот директор на офшор компанија Тексико Тодор Мирчевски и тој призна вина и се согласи да лежи 3 години затвор. Вина призна и Јорце Камчев и Ненад Јосифович, кои веќе се во затворот во Струга. Така сега од 13 осумничени, 11 се спогодија со обвинителството. До сега спогодба не побарале само бизнисмените Цветан Панделески и Зоранчо Митровски, за кои продолжува постапката во предметот Империја.